Одбраната на првообвинетиот за пожарот во Кочани, сопственикот на изгорената дискотека Пулс, Дејан Јованов Деко, пред почетокот на денешното рочиште од судот побара да му биде заменет притворот со мерка куќен притвор поради сериозно и алармантно влошување на неговата здравствена состојба. Одбраната истакна предлог за укинување на мерката притвор, незина замена со продолжување на мерка куќен притвор поради алармантно влошување на неговата здравствена состојба. Имено состојбата на Дејан здравствено е влошена од многу одамна, кое што нешто ние како одбрана го истакнувавме единствено по писмен пат. Му беше направена сериозна операција на лумбалниот трбет на 2 нивоа и покрај жалбите за укинување на мерката притвор таа не беше укината. Судејката Дијана Груевска-Илиевски на ова реплицираше. Сите лекари рекоа дека се потребни 3 дена мирување. Тие се поминети и затоа е денеска спроведен. Немаме такви сознанија од затворскиот лекар, а ние постапуваме по тоа. Изјави Груевска-Илиевски. На денешното рочиште се појавија тројца сведоци: Александар Јосифов, Драган Ананиев и Јана Захариева, која сведочеше први и одговараше на повеќе прашања. Захариева била заглавена во стампедото, се здобила со изгореници на целата лева рака и била во болница 42 дена. Никој не ме упати каде да се движам откако избувна пожарот од пиротехниката, каже таа во сведочењето. Кога кажа дека видела што гори, односно дека гори сумѓер и стиропор, адвокатката на првообвинетиот Дејан Јованов Деко ја праша: А вие градежен експерт да не сте, па да кажувате со сигурност што гледате? Па се гледаше што гори, рече Захариева. Судот по паузата информираше дека првообвинетиот се пожалил на влошување на неговата здравствена состојба, пошто била повикана брза помош. По извршена интервенција, судот го информира дека на обвинетиот му е даден совет за земање храна и вода, што му беше понудена, но истиот ја одби. Со оглед дека од брзата помош судот беше информиран дека истиот по дадената интервенција може да продолжи со следење на денешната расправа. Изјави Груевска-Илиевски. Јавното обвинителство рече дека ги сослушале наводите за влошената здравствена состојба на Дејан Јовановски и по разгледување на документацијата на крајот од денешната расправа ќе одлучат дали ќе се произнесат или тоа ќе го направат писмено. Судењето за пожарот во дискотеката Пулс во Кочани продолжи со сведочењето на поранешниот секретар Александар Јосифов, кој изјави дека од 2017 до 2021 немало раководител на инспекцијските служби. Тој нагласи дека општината немала директна контрола врз инспекциите, ниту примила пријави за дискотеката, а контролите од надлежните институции не утврдиле неправилности. Пожарот во 2025 година однесе 63 животи, а судењето продолжува со нови сведоци. Секојдневието е сурово за народот. Цените поскапеа, стандардот паѓа, платите не мрдаат, а граѓаните имаат се помалку пари. Истакнаа денес на пресконференција од опозицијската Социјалдемократски сојуз на Македонија. СДСМ уште пред 50 дена предложи конкретни мерки за заштита на стандардот на граѓаните на самиот почеток на кризата. Мицкоски не презеде ништо. Напротив, владата ја укина и мерката за намален ДДВ за дизелот, враќајќи го на 18%. СДСМ повторно бара итни мерки: замрзнување на цените на основните производи, намалување на ДДВ за храна и енергија, директна помош за ранливите категории, мерки за зачувување на работните места. Економијата не е статистика, туку живот на секој граѓанин. Од ВМРО ДПМН реагираа со соопштение во кое се вели: Прво, не ВМРО ДПМН, туку Меѓународниот монетарен фонд вели дека сме меѓу првите 3 држави кои примениле најмногу мерки за справување со ценовните шокови. Второ, убедливо најниски цени во регионот и Европа за горива има Македонија. Трето, во времето на СДС и ДОИ, цените за горивата беа над 110 денари и воедно беа едни од највисоките во регионот и пошироко. Четврто, платите во тоа време се зголемуваат за 5%, додека инфлацијата беше 14%. Денес платите се зголемуваат за околу 10 до 15% годишно во сите сфери од јавниот сектор, додека инфлацијата е околу 3%. Велат од ВМРО ДПМН. Во април годинава, синдикалната минимална кошница достигна 68.797 денари, што представува зголемување од речиси 980 денари во споредба со март. Најголем дел од расходите понатаму се однесуваат на храни и пијалоци, со 26.085 денари или 37,9% од вкупната кошница. Значителни се и трошоците за образование, домување, облека, рекреација и транспорт, кои заедно сочинуваат голем дел од месечните издатоци.
Доколку се вклучи и кирија за стан од 60 метри квадратни, вкупните месечни трошоци се искачуваат на 84.172 денари, што дополнително го зголемуваат финансискиот притисок врз едно просечно семејство, велат од Сојузот на синдикати на Македонија. Регулаторната комисија за енергетика донесе одлука со која се врши намалување на малопродажните цени на нафтените деривати. Бензините Евросупер БС 95 и Евросупер БС 98, како и Евродизел се намалуваат за 1,5 денари за литар. Малопродажната цена на екстра лесното масло за домаќинство се зголемува за половина денар. Од ноќеска на полнок, максималните цени на нафтените деривати ќе изнесуваат. Моторен бензин Евросупер БС 95 ќе се продава за 80,5 денари за литар. Моторен бензин Евросупер БС 98 ќе се продава за 82,5 денари за литар. Дизел горивото Евродизел БС ќе се продава за 94 денари за литар, додека маслото за горење екстра лесно 1 за 97 денари за литар. Средба со амбасадорите од земјите членки на Европската Унија денес имаше премиерот Христијан Мицкоски во владата, објави Мицкоски на својот Facebook профил. Разговаравме за напредокот и следните чекори во спроведувањето на реформската агенда. Реформската агенда повеќе не е само план на хартија, таа дава конкретни, мерливи резултати. Ова ја одразува силната политичка посветеност, подобрена институционална координација и јасен фокус на резултати. Напиша Мицкоски потенцирајќи. Во јавните финансии ја зајакнуваме отчетноста и транспарентноста. Институциите повеќе известуваат, посистематски управуваат со ризиците и применуваат построги контроли врз јавната потрошувачка. Во исто време го модернизираме буџетскиот систем и го подобруваме планирањето и следењето на јавните инвестиции. Остануваме целосно усогласени со Европската Унија, политички, економски и стратешки. Полицијата во Дибер спроведе акција со кодно име Идентитет, во која е разбиена група осомничена за фалсификување документи за граѓански статус со цел незаконско добивање бугарски пасоши за албански државјани. Според полициските информации, во случајот се офатени сегашниот администратор на административната единица Острени, Надричим Сула, како и неговиот претходник Бајрам Мета. Тие се сомничат за злоупотреба на службена положба и фалсификување службени документи. Истражителите утврделе дека биле издавани потврди со невистините податоци во кои одредени лица биле заведувани како жители на Острени, иако тоа не било точно. Таквите документи потоа според сомнежите биле користени за понатамошна постапка за добивање бугарски државјанство. Централната изборна комисија на Бугарија ги објави резултатите од парламентарните избори со обработени 97,52% од гласовите. Прогресивна Бугарија има 44,7% од гласовите. Втора е ГЕРБ СДС со 13,3%. Веднаш под нив следува Продолжуваме со промените Демократска Бугарија со 12,8%. ДПС на Дељан Пеевски доби 6,7%, а Возраждање 4,3%. Проценките велат дека Прогресивна Бугарија ќе има над 130 пратеници во новиот состав на парламентот, со што ќе може сама да состави влада. Радев ја формираше партијата непосредно пред изборите, откако ги поддржа антивладините протести во декември кои доведоа до повлекување на контраверзниот буџет и пад на владата. Грчката влада најави радикален потек за борба против негативното влијание на социјалните мрежи врз младите. Од јуни следната година се планира да се воведе забрана за користење платформи како што се TikTok, Instagram и Facebook за деца под 15 години. За разлика од повеќето земји кои се потпираат на препораки и родителски надзор, Грција планира да ја спроведе оваа мерка преку посебна државна апликација која би била задолжителна на мобилните уреди. Според достапните информации, апликацијата автоматски би го блокирала пристапот до социјалните мрежи за корисниците во целната возрастна група. Оваа одлука доаѓа како одговор на се поголемата загриженост за изложеноста на дигиталните содржини. Тимот 40 сертифицирани НАТО оценувачи ќе оценуваат борбената готовност на НАТО, целната способност на лесната пешадиска баталјонска група. Се разбира, целокупниот процес на подготовка беше во координација и корелација со командата на копнени сили и со одредените НАТО монитори за мониторирање на целокупниот
процес. Проверката и оценувањето ќе бидат во рамките на престојната вежба Блесок 26. Во планирачкиот процес на оценување на борбената батальонска група беше во корелација со раководството и директоратот на вежбата Блесок 26, која што ќе биде искористена за проверка и оценување на сите потребни критериуми за сертифицирање на батальонската борбена група. Како ќе се одвива презентацијата и процесот на оценување? Подготвени се повеќе од 20 настани, проследени со преку 100 инциденти кои што ќе ги предизвикаат персоналот од батальонската борбена група на покажување на својата подготвеност. Резултатите од покажаното ќе бидат познати во петок, а евалуацијата ќе биде под мониторинг на оценувачите на НАТО, кои ќе бидат присутни на активностите. Лесната пешадиска батальонска група за ова оценување се подготвуваше 4 години. Разловци и Делчево ги финализираат подготовките за одбележувањето на 150 години од Разловечкото востание, символот на македонската борба за слобода. Нашето Разловци е место од каде се разгорела искрата за слободата, која го запишала со црвени букви пред лицето на историјата, првото македонско вооружено востание организирано со собствени сили и средства на нашите предци, на нашите македонци. На знамето на Разловечкото востание, извезено во 1876 година од ведените раце на учителката Баба Неда Петкова и нејзината керка Станислава Караиванова во Солун, како јасен и гласен историски факт стои името Македонија. Настаните започнуваат од денеска 20 април со распишување на литературни конкурси и организирање на бројни настани. На предвидената научна трибина, која ќе биде на 18 мај, еминентни македонски историчари ќе изнесат своји научни трудови за различни аспекти на Разловечкото востание и неговите рефлексии и значењето во денешниот мореден контекст. Во соработка со генералниот штаб на македонската армија во Делчево на 18 мај ќе се одржи вечерен концерт на армискиот оркестар, проследен со екзицир на баталионот за почести во рамките на пешадискиот состав на армијата. Тој ден на редната сцена во Делчево го очекуваме и настапот на националниот ансамбл за песни и танци, танец, како и настап на познати македонски фолк изведувачи. Централниот настан за одбележувањето на 150 годишнината од Разловечкото востание на највисоко државно ниво и почести ќе се реализира во селото Разловци на 19 мај. Со планинарски марш по врсите на востаниците, со учество на припадниците на македонската армија и полиција, организацијата на резервни војни старешини, планинарски клубови и останати граѓани ќе започне централниот настан на оближувањето на 150 годишнината од Разловечкото востание токму на 19 мај. Меѓународниот ден на кинескиот јазик денеска беше одбележан во Општинското основно училиште Ван Чопреке во Штип. На настанот присуствуваше и кинеската амбасадорка Џијанг Сеајоан, а по тој повод беше организирана соодветна програма. Coexistence, serving as a bridge for exchanges and mutual learning among civilizations. Кинескиот јазик, како еден од најстарите во светот, со себе носи илјадници години мудрост, историја и култура. Од своите древни почетоци до денешната современа форма, тој сведочи за континуитетот и виталноста на кинеската цивилизација. Во исто време, кинескиот јазик не е само средство за комуникација, туку и мост што ги поврзува народите, поттикнувајќи меѓусебно разбирање, почит и соработка. Денес, кинескиот е еден од 6 официјални јазици на Обединетите нации и најшироко зборуван јазик во светот. Го изучуваат повеќе од 200 милиони луѓе во над 180 земји. Организаторот, Општинското основно училиште Ван Чопреке, задоволно од соработката со кинеската амбасада. Се надевам дека ова ќе отвори за нашите ученици нови хоризонти, ќе се запознаеме со една култура која можеби за нас е малку подалечна, но секако сигурно ќе ни биде многу интересна. Зошто овој важен настан се одржува токму во Штип? Because Štip is a very important city and a very unique city that has a very special place in the cooperation between China
and Macedonia. Овогодинешниот настан по повод меѓународниот ден на кинескиот јазик се одржува специјално во Штип, град кој зазема посебно место во соработката меѓу нашите две земји. Експресниот пат што ги поврзува Миладиновци и Штип, финансиран и изграден од кинеска компанија, значително го скрати времето на патување и значително ја подобри регионалната поврзаност. Многу македонски пријатели го нарекуваат кинескиот пат. Штип е исто така дом на првиот центар на национално ниво за традиционална кинеска медицина на Балканот и единствен од ваков вид во Северна Македонија, кој повеќе од една деценија обезбедува услуги од областа на традиционалната кинеска медицина за локалното население. Искрено се надевам дека уште повеќе пријатели од Штип ќе учат кинески јазик и ќе ги искористат можностите што ги нуди Кина. На секој ученик по кинески јазик и обожавател на кинеската култура го посакувам жетва на знаење и пријателство, исполнет живот и остварување на нивните соништа. Учениците од ово училиште поодбилску се запознаа со кинескиот јазик, неговата калиграфија, односно вештината на пишувањето на јазичните знаци и вештината на изработка на предмети од хартија. 44 години денес беа одбележени од смртта на револуционерот и голем македонски поет Ацо Шопов. На пригодниот меморијален говор, организиран од следбениците на борците во Штип, беше истакнато. Ацо Шопов е учесник во народно-ослободителната и антифашистичка војна на Македонија од 1941 до 1945 и се наредува во врвот на борците кои ја водеа 4-годишната војна, која извојуваа победата над фашизмот и создадоа држава Република Македонија. Се сврстува кон врвни поети на Македонија, а неговата поезија е сврстена кон врвните поети од светски ранг. Пред 44 години поетот и револуционерот Ацо Шопов почина, но ги остави своите знаења нејните генерации. Го остави својот аманет на младите, да ја чуват и напредат својата земја. Во контекст на годишнината од смртта на Шопов, културната манифестација Очи на Шопов ќе се одржи од 27 до 29 април во Штип, нудејќи богата програма со уметност, музика, литература и фолклор. Ацо Шопов е поет кој што одбележува неколку епохи во поетското творештво и носител е на голем број награди и признанија. Освен во државата, неговиот опус трајно признание верификуваше и на балканскиот и европскиот простор. Реконструкција на улицата 13 се реализира во селото Таринци, општина Карбинци. Според градоначалникот Виктор Паунов, за жителите ова е крупен инфраструктурен проект. Затоа што овој проект предвидува целосно одведување на отпадните води, атмосферска канализација, тротоарски решенија и целосно сообраќајни нови решенија на овој потек. И на некој начин е продолжување на се она што следеше во изминативе години, а тоа е целосна урбанизација на селото Таринци и градење според урбанистичкиот план на ова населено место. Претходно решени се сите имотно-правни односи кои беа пречка реконструкцијата да биде завршена порано. Конечно е расчистена целава ситуација и започнувајќи со денес, очекувам во следниот период да имаме непречено одвивање на градежните работи, со тоа што во следниот период, во текот на летниот период и летниве месеци, да имаме целосно реконструирани две улици, тоа се улицата 3 и улица 13, која што се работи токму денес. Според Паунов, градежните активности на оваа улица се дел од програмата за работа во оваа 2026 година. Оваа активност е дел од оние планирани активности за 2026 година на општина Карбинци во делот на патната инфраструктура, а конкретно овој проект и оваа втора улица во низа е поддржана од страна на Министерството за транспорт и врски преку проектот од страна на Светска банка кој што е финансиран, оној лот 11 кој што е во тек. Од ноќеска следува драстичен пат на температурите, а од Управата за хидрометеоролошки работи вело дека тие може да бидат пониски во споредба со сегашните. Времето утре ќе биде променливо облачно со повремени врнежи од дожд, локално пообилни. На места, особено во источните делови, ќе има услови за изолирана појава на нестабилност, со краткотраен пораен дожд, грмежи и засилен ветер. Ќе дува умерен, повремено засилен ветер од северозападен правец. Минималните температури ќе бидат во интервал од 3 до 9 степени, а максималните во интервал од 14 до 21 степени.
Какво време престои во Штип и источниот регион? Под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса, до среда ќе се задржи променливо облачно и нестабилно време со повремени врнежи од дожд и појава на грмежи. Процесите наместа ќе бидат поинтензивни во форма на невреме со пообилен пороен дожд. Утринската температура ќе биде во опаѓање. Ќе дува северен ветер кој во четврток во источните делови од државата ќе биде засилен повремено силен. Неколку клупи исчезнаа викендов од централното градско подрачје на Штип. Кражбите на клупи се случија по извесен период на притаеност и кога од јавното предпријатие ИСАР Штип поверуваа дека конечно можат да здивнат од вакви криминални активности. На граѓаните за кои клупите беа поставени од јавното предпријатие ИСАР Штип им порачуваат дека ќе постават нови, но и дека украдените ќе ги бараат со полиција. Пекинг на 19 април 2026 година стана епицентарот на настанот кој официјално ја избриша границата меѓу научната фантастика и реалноста. Во технолошкиот центар Етаун се одржа историски полумаратон, каде за прв пат во историјата рамо до рамо со 12.000 луѓе трчаа и повеќе од 300 хуманоидни роботи. Фаворитот, роботот Lightning, ги помести границите на невозможното. На тестирањата пред трката овој хуманоид ја помина патеката за помалку од 54 минути, време кое би го оставило зад себе дури и најголемиот дел од елитните човечки атлетичари. Кина со овој потек јасно стави до знаење дека нејзината доминација во развојот на хуманоидната роботика влегува во фаза на реална комерцијална примена. Утре времето променливо со врнежи од дожд, температурите до 16 степен. Ќе дува засилен ветер со брзина од околу 17 км на час. Влажноста на воздухот ќе биде 59%. Температурите по градови се следните: Штип 16 степени, Карбинци 15, Пробиштип 14, Чишиново Блешево 15, Кочани 16 степени. Виница 15, Македонска Каменица и Делчево со по 14 степени. Температурата во Пехчево до 12 степен, а во Берово до 13. Православниот календар утре е ден на светите апостоли Иродион, Руф, Ансикрит, Флегонт и Ермии. Католиците се потсетуваат на Анзелмо.